А сега, пред самиот крај, би ги замолил сите учесници да се качат на сцена, нека повелат сите оние кои што придонесоа песните на Тоше повторно да добрат до нашите срца. Ги поканувам сите на сцена и ќе добијат плакета за хуманост од Меѓународната фондација Тоше Проески. Повелете. Кога е нашиот Тоше Проески во прашање, не постои крај. Постои само музика и песна. Благодариме за сите концерти, за сите бакнежи, за сите насмевки што ги подели, за сите автограми, за сите преградки, за сите ноки непреспани и поминати во студио. Тошка, знае дека сите вечно ќе те сакаме. Му благодариме за сите песни што ги создаде и кои благодарение на фондацијата Тоше Проески еден ден ќе станат достапни за сите нас. Благодарност до сите оние кои го помогнаа вечерашниот концерт, до сите телевизиски екипи кои го пренесуваа ширум Балканот, до сите фанови, како и до нашите иселеници од Австралија кои донираа средства за манастирот Свето Преображение од Крушево. Исто така упатувам голема благодарност и до председателот господинот Ѓорѓи Иванов за доделувањето на орденот за заслуги на Тоше Проески. И за крај на ова прекрасна јануарска вечер да го погледнеме уште еднаш спотот, најновиот спот за песната Наслони главу на моје раме. Благодарам што бевте дел од овој прекрасен спектакл. Благодарност и довидување.
склонив главу.